Собствен бизнис во 12 чекори. Секој сака да има собствен бизнес. Да бидеш сам свој газда, значи да имаш слобода, сам да управуваш со своето време, да заработиш повеќе пари и да уживаш во работата. Основата на секој бизнес е добрата бизнес идеја. Без добра бизнес идеја нема да имаш успешен бизнес. Но прашањето е каде да најдеме добра бизнес идеја? Е тука нема правила. Инспирацијата е секаде околу вас. Тоа што треба да го направите е светот да го гледате низ призма на бизнисот. Во секоја ситуација каде има купување и продавање, треба да размислите што е тоа што ги движи луѓето да купат одреден производ или услуга. Има ли можност за нивно подобрување? Можете ли да го направите подобро, поефикасно, поефтино? Стотина бизнес идеи се родени кога нивните креатори барале решенија на секојдневни проблеми. Кога размислувате за одреден проблем, прашајте се, дали и други луѓе се сетнуваат со тој проблем и што е потребно за тој да се реши. Секогаш е полесно да започнете со барање на бизнес идејата во индустријата која веќе ја познавате. Ги познавате главните играчи, имате многу контакти и го познавате пазарот. Не се двумете да побарате инспирација од идеи кои се веќе реализирани на пазарот. Внимавајте да не се заштитени со собственички права, но размислете дали може да се направат поразлично. Кина својот раст го должи токму на тој концепт. Копирање на други бизнес идеи и правење поевтино, подобро и поразлично. Предприемачкиот сервис за млади оваа година го одржа вториот стартап викенд во Скопје на Факултетот за информатички науки и компјутерско инженерство. Стартап викенд е надпревар во кој група млади луѓе во рокот 54 часа своите иновативни идеи треба да ги преточат во успешен бизнис модел. Во месец ноември, предприемачкиот сервис за млади ПСМ Инкубатор го организираше вториот стартап викенд во Скопје, кој се одржа на Факултетот за информатички науки и компјутерско инженерство. Стартап викенд е надпревар во кој група млади луѓе преку интензивна работа во рок од 54 часа своите иновативни идеи за креирање на мобилни, десктоп или интернет решенија треба да ги преточат во успешен бизнес модел и план. Така, беа формирани 8 тимови со по 3 членови кои заеднички разработуваа идеи, лого, дизајн и стратегија за работа. Суштината е дека таа идеја и таа заложба вие овде како денешни учесници на овој стартап викенд ја реализирате во пракса. Како што знаете, веќе сте слушале, значи збориме континуирано за воведување на концептот на предприемничество и пошироко запознавање со јавноста што значи тоа да се биде предприемач во 21-виот век. Меѓутоа, суштината на почнувањето на секој еден предприемач е токму во идејата. Идејата која тој еден предприемач треба да ја стави на хартија и со таа идеја потоа треба да оди и да обезбеди соодветни финансиски средства и потоа кој ќе ги обезбеди тие финансиски средства и да ја реализира на самиот пазар. Меѓутоа, пак, предприемничеството почнува од идејата. Вие верувам дека иако сте на самиот почеток од еден предприемачки подвиг, токму преку вашите заложби, преку вашето действување, вашето креативно насочување следниве неколку дена, ќе го остварите тоа што ние пробуваме преку еден тон различни проекти да го правиме изминатиот период и ќе го правиме во следните години. Не би сакал да ги набројувам сега некој од нив, дали се тоа различни ваучери за иновација, ваучери за еко-иновации, проекти кои ќе подпомагаат техностартери, спинаути од факултетите и така натаму. Меѓутоа, суштината е од тоа да се обезбеди една храброст од младите луѓе, луѓето кои имаат идеја и таа идеја да ја реализираат и да ја пренасочат во конкретен еден проект, конкретен еден производ што ќе задоволи една потреба од сервис или од потреба од добра која имаат одредена група на луѓе и со тоа ќе се најде своје место на пазарот. На надпреварот учествуваа развивачи на софтвер, графички дизајнери и бизнис економисти, кои создаваа продуктивни апликации со комерцијална стратегија за нивно имплементирање. Оно што денеска може да го кажем и што ми е посебно драго, што успеавте, сите направивте обид, што е одлична работа
и што во секој случај ви се број како и да биде успешен, тоа е одлично, и да биде успешен, се број во насока на она што значи конечно постигнување некаков успех. Во овој, во самата идеја на почнување на свој бизнес, неуспесите се исто толку важни колку и самите успеси. Затоа, после овој викенд, сите ќе бидете исклучително побогати за едно искуство и оние што ќе победат, се разбира со нивната победа, и сите останати кои што пробаа и ќе, може би, ќе треба да го доработат тоа и да пробаат со таа идеја на крај да добијат некаква реална имплементација. Осумта тима своите идеи ги представија пред 5 членото жири, составено од ментори и специјалисти по економија и предприемништво. Трето награден тим беше прогласен тимот со iNeed, кој добија двонеделно користење на виртуелна канцеларија и касперски лиценци. Второ награден беше тимот BrandU, кој добија двонеделно користење на виртуелна канцеларија, касперски лиценци и бесплатна консултација со стручен тим. Тимот GetFood беа прво наградени на овој стартап викенд и членовите на истиот добија 4 iPad таблети, донирани од владата на Република Македонија преку кампањата Осмели се. Исто така добија и 10 часа консалтинг и обуки, 2 недели користење на виртуелна канцеларија и лиценци Касперски за секој учесник на тимот. Го направивме поедноставно да можете преку интернет и преку вашата, тоест нашата мобилна апликација да си нарачате јадење во кое било време сакате. Со вклучен деливери низ цело Скопје за почеток. Тоа е тоа. Планирате ли сите заедно да работите? Значи, буквално да продолжите со бизнисот? Да, значи, ќе продолжиме дефинитивно по исто темпо како до сега ше работа. Интересно е да се види вака се кај помлади духо, кај помлади луѓе вако предпримачки дух. Се разбира, не се работи едноставно само за собствена иницијатива на факултетот, туку една благодарност и до оние кои што ја помагна, кој што го подпомогна овој процес, тоа е PSM фондацијата. И се разбира самата идеја за имање на еден ваков стартап викенд кој што е на иницијатива на премиерот на Република Македонија. Нема да говорам многу за политиките на владата во делот на што е оно што значи потикнување предприемачки дух, но тоа ќе биде едно од насоките во наредните 4 години. Голем дел од проектите што се во програмата за работа на владата кои што се претходно дизајнирани, токму се дизајнирани со оваа цел. И еве јас имав задоволство да учествувам во креирањето на добар дел од нив, токму поради тоа претходно искуство. Значи нема нив да ги најавувам премногу, но ќе има за студентите и финансиска помош и олеснување на постапките за регистрирање на собствен бизнис и на компаниите до донации, ваучери и разни други програми за трансфер на нови технологии по соработка со факултетите. Но главната цел е тоа од Македонија постепено да се направи место, држава каде што и младите луѓе што имаат собствени идеи ќе ги операционализираат и во крајна линија ќе заработат. Бидејќи нема ништо погрешно во тоа. Главната цел треба да биде тоа, да креирате добар производ, добра услуга, таа да си го најде своето реално место на пазарот, а тоа не е нималку едноставно, верувајте. И на крај сето тоа да биде верифицирано и преку еден финансиски успех. Се надевам дека и за оние кои што можеби не се осмелиле денеска да видат овдеки и да генерират некоја идеја и да ја предложат на ова надпреварување, дека ќе биде еден поттик да се охрабрат понатаму, бидејќи верувате, не значи дека ако некаде добиете второ, трето место или воопшто не бидете рангирани дека идејата не е лоша, можеби не била, дека не била добра, туку можеби не била на добар начин презентирана од собственото искуство и кажувам сум се јавил како директор на инвестициски фонд кој што инвестира во вакви стартап бизниси. Има тука некои во публиката кои што моментално се инвеститори, се значи собственици на такви фирми каде што или од фондот или јас лично имам како она ангел инвеститор учествувано, знаат што значи да се успее, дека тоа е многу повеќе од имање на идеја, туку многу поважно е да се има упорност, истрајност, и да бидете спремни доколку идејата не е, на пазарот не проаѓа, малку да ја модифицирате. Но најважно е бидете истрајни и верувајте во себе. Не значи дека и се она што е потребно за да успеете во бизнисот го имате, побарајте помош од страна, тоа не е погрешно.
бидејќи така ќе напредувате и вие и конечно ќе се стигне до целта, она што ви реков, успешна компанија. Значи на сите вас што учествувате, но и на оние останатите, една благодарност за поддршката на овој проект. Бидете храбри понатаму и осмелете се да пробате и да се пробате во собствен бизнес. Кампањата «Осмели се» има за цел да го поттикне предприемачкиот дух и да ги охрабри младите луѓе да започнат собствен бизнес. Во почетокот на 90-тите години алтернатива немаше, единствен избор беше или приватниот бизнес, или да побарам работа во некоја од фирмите, која што во тој период климата за вработување беше неповолна. Јас сепак одлучив да моите размислувања ги усмерам кон тоа да отпочнем со приватниот бизнис. Во половината на 1994 година ние веќе стартувавме со првите производи, односно ги сфрливме на пазар првите наши сокчиња во двојпак пакување. И почетокот, морам да ви кажам, дека навистина беше тежок. Купивме нова италијанска линија за производство на сокови пак во фолија, со која што ние станавме препознатливи на македонскиот пазар, а и пошироко на пазарот во Србија, Косово, па дури и во Босна. Тоа не окуражи да веќе отпочнеме и со подготовки за изградба на нова фабрика. За неполни 2 до 3 години ние бевме лидери на пазарот во Македонија. Почнавме со 8 вработени, а денеска веќе имаме повеќе од 60 вработени. Од 1.200.000 литара сок годишно во првите години, ние веќе ја достигнавме цифрата од повеќе од 11-12 милиона литри сок годишно. Моето лично искуство говори дека предприемачот треба да има во себе и креативност, и одлучност, и знаење, и способност за комуникација со луѓето, со партнерите. И секако најбитната работа е да се има верба во она што се работи, односно целосна посветеност на работењето. Осмели се, направи го првиот чекор. Започни бизнис. Бизнис идеја. Ќе ви предложам неколку места каде може да побарате нови бизнис идеи. Интернет, весници, списанија, емисии, сајми, каде што се сретнуваат купувачите и продавачите. И од двете страни можете да добиете бизнис идеја. Супермаркет. Секој еден производ е потенцијална бизнис идеја. Е сега, добрата бизнис идеја е необходна, но не е единствена за успешен бизнес. Многу луѓе веруваат дека имаат фантастична бизнес идеја. Но потоа, на пазарот таа не може да помине, затоа што или е прескапо, или е претешко да се реализира. За да реализирате вашата бизнес идеја, прво треба силно да верувате во неа, а потоа ви се потребни ресурси за нејзина реализација. Без разлика каква бизнес идеја имате, речиси сигурно ќе ви бидат потребни финансиски средства, знаење, тим на луѓе, опрема, за да може успешно да ја реализирате. Добро размислете колку можете да вложите, затоа што секое вложување носи и ризик. Да се биде предприемач значи да се биде спремен да се превземе ризикот. Ризикот не може да се исклучи, но тој може да се намали и да се контролира. Постојат алатки кои ќе ви помогнат да го намалите ризикот, а
тоа е пред се бизнес планот, кој треба да се направи пред да се почне бизнесот. Поддршка на предприемништвото. Од 2007 година Владата на Република Македонија го донесе првиот оперативен план на Владата на Република Македонија за активни мерки за вработување. Меѓу првите мерки кои што отпочна се да се спроведува од 2007 година е мерката самовработување со грант од 3000 евра за секој невработено лице. Но во 2008 година додадовме уште една нова мерка, значи уште две нови мерки поточно, мерката формализација на неформален бизнес и мерката кредитирање до сосен бизнес, каде што може да се задржат до 5 луѓе, до 5 лица невработени да формираат некоја поголема компанија и во на добијат кредитни средства во висина од 15.000 евра, значи по 3.000 евра за секој невработено лице, доколку сите тие се технолошки вишок од стечај или од ликвидација може да добијат дополнително 1.000 евра кредит. Едноставно добија вкупен износ од 20.000 евра, каде што првата година на враќање им е грејс период, значи не платиат ништо. Наредните 3 години го враќаат кредитот со само 1% камата на годишно ниво. Во агенцијата долги години значи се вршат овие обуки, но интензивно последните 6 години се вршат обуки за предприемаштво. Обуки за комуникација, обуки за сосен бизнис и така натак. Најсвеж пример ми е обуката што ќе се спроведува за предприемаштво за жени, кои што се подолгорочно невработени во агенцијата на во евиденцијата на агенцијата, каде што ќе обучиме околу 250 жени за предприемаштво. Тоа се спроведува во рамките на ИПА грантот, значи од Европската Унија, и ќе се спроведува во најмалку 30 центри низ Република Македонија. Во овој момент тече евалуацијата на пријавите на заинтересираните, воедно и пријавите на обучувачите кои што ќе ги обучуваат овие жени, кои што се заинтересирани за предприемаштво. Во 2011 година беа ангажирани 207 милиона денари, значи тука се за проектот самовработување со грант и формализација со грант. Воедно до крајот на година ќе го реализираме и циклусот на кредитирање за оваа година, каде што ќе ангажираме околу 2 милиона и 200 илјади евра, значи за околу 800 бизнеси, но планираме мали измени во процедурата, каде што најверојатно ќе го зголемиме основниот износ на кредит за прво барател. Така да може ке се намали вкупниот број на побарувачи, но ќе имаме малку по-квалитетни бизнеси, се надеваме и по-голем обем во иднина. Од 2012 година чека нов оперативен план на владата за активни мерки за вработување, во кој што за прв пат ќе примениме два циклуса на реализација на овие мерки. Значи ќе има два пати годишно оглас за секој од овие мерки, каде што ќе гледаме да платиме што по-квалитетни бизнес планови, што по-квалитетни програми за отварање на собствени бизнеси. Воедно ќе реализираме доста обуки во смисла на обука на работно место за создавање на работни навики. Оваа обука ќе биде претежно наменета за оние големи компании кои што доаѓаат од Република Македонија, бидејќи ние во овој момент немаме соодветен кадар кој што ќе одговара на нивните потреби, така да преку овие мерки, преку овие активности ние ќе се обидеме да создадеме кадар за овие големи компании. Нормално тие најверојатно ќе се тренираат во рамките на капацитетот на компанијата, значи внатре во компанијата. Така да ќе офатиме доста голем број на луѓе, ќе буквално ќе ги одобриме онолку колку што ќе побараат самите компании инвеститори во Република Македонија. Повеќе тоа и компанија веќе искажа интерес. Ние им кажавме како да замислуваме мерката, они се задоволни од првичното што го покажавме, така да останува уште да го спроведеме текот на 2012 година. Пред да се почне некој бизнес, прво да се проверат сите различни фактори за отварање на тој бизнес, да се види пазарот, да се види можноста за пласман на производот, значи се она што ќе го нудат како производ, дали ќе биде услуга, дали ќе биде готов производ, заненчески производ, така натака, трговија, треба пред се да видат како кафе пазарот, да видат можноста за пласман, единствеността на тој продукт, значи дали е уникатен, не е уникатен, дали ќе биде побарен на пазарот на трудот, да ги искористат оние можности што ги дава агенцијата за обука за предприемачи, за водење на собствен бизнес, да се одзоват на поканите или сами да се пријават во работните клубови, така да кој ќе се реализира обуката, да ги поканиме да дојдат да следат таа обука. Таа трае од 2 до 6 дена, зависно од типот и од висината на обуката која што се спроведуваме. Инаку сите обуки се знаете во агенција за вработување бесплатно. Бизнес идеја. Бизнес план. Бизнес план е документ кој ги покажува целите кои сакате да ги постигнете, зошто се тие реални и достижни, и кои се чекорите што треба да се направат за бизнесот да се реализира. Важноста на бизнес планот за намалување на ризикот,
се состои во тоа што при неговата изработка ќе направите детално истражување и анализа за тоа како да се реализира бизнес идејата. Неговото подготвување ќе ви одземе време и средства, но затоа ќе ви помогне потоа да се избегнат катастрофални грешки при реализацијата на вашиот бизнес. Бизнес планот има две главни намени. Прво, да знаеме дали бизнесот ќе го биде, дали е исплатлив, дали е одолжив. И второ, да знаеме што треба да направиме за да го биде. Кога ќе започнете со бизнесот, бизнес планот ќе биде водич за реализирање на вашата бизнес идеја и истовремено мерило за успешноста на вашето предвидување. Секогаш треба да имате една важна работа на ум. Едно е да препознаете добра бизнес идеја, а сосема друго е успешно да ја реализирате. Затоа се потребни уште многу чекори кои треба успешно да ги направите. Една работа е кога за прв пат се сретнуваш со нешто, а сосема друга е кога веќе имаш претходно искуство. Во имплементација на бизнес идејата многу помага претходното искуство во иста или слична дејност. Затоа, секогаш потрудете се да се советувате со некој кој веќе има претходно искуство во таа дејност. Или најдете соработник или вработен кој работел нешто слично. Колку подолго правите нешто, толку станувате повешти во тоа. Почетоците на оваа идеја беа за мене далеку, значи пред 15-тина години, кога започнав со двајца вработени и јас да правиме викенд куќи, така кај нашиот народ познати брвнари, и тоа се почетоците на Hot и Hot. Со текот на годините ние растевме, така да сега сме спаѓаме во средно големи компании со 50 на вработени и поголем обем на градба. Нашето производство се зголеме, така да веќе, како што може да гледате позади мене, правиме цели комплекси, населби, индивидуални стамбени куќи, викенд куќи. Во иднина планираме тоа да го прошириме, да го зголемиме производството и тоа оттам потом. Ово се во најстандардниот проблем, тоа се финансиите нормално, ние започнавме со некои капитали, значи почнавме со една канцеларија од 20 квадрати, значи да го тргнеме на страна тој стандарден проблем финансиите. За нас основен проблем беше непознаницата за изградба на вакви објекти. Ние сме пионери во ова градба и луѓето немаа кај нас традиција, се чудеа, не знаеа како е возможно вакви објекти да се градат, дали е возможно да се живее во вакви објекти, дали тоа трае една, две, 10 години ваков објект, па после ќе исчезне. Значи сите тие работи беа главниот проблем, како ние тоа да им го објасниме, како да ги убедиме луѓето, тоа што во светот масовно се домува во вакви објекти, ние тука да го пренесеме и да им влееме доверба на нашите клиенти дека е нормално, здраво и економски многу исплатливо да се живе во еден ваков објект. Така да тоа е за мене како собственик на компанијата и воопшто за самата компанија беше голем предизвик да се пробие овој систем на градба на нашиот пазар. Сега збориме за период од 15 години каде што законската регулатива се менувала од година во година, така да тоа беа тековни проблеми кои не задаваат толку големи проблеми на нашето работење колку овој што ви го кажував, меѓутоа ние со текот на долгогодишната работа со стварањето на овој бренд што постои позади нас, ние успеавме да обстоиме на пазарот и да ги убедиме, колку толку сега, не сите се разбира, колку толку луѓето да ги убедиме дека ова е вистински производ и дека е навистина благодет да се живее во еден ваков дом.
ние првата година, првите две години, поточно немавме продаден ни еден објект. Значи, две години работевме на маркетинг, а немавме ни една продажба. Така да, нормално е секој да помисли да се откаже од тие две години, да рече, бе, промашивме со работата, не успеавме овој систем да го наметнеме на овој пазар, и тоа е тоа. Меѓутоа, ние успеавме да издржиме, и после тие две години со првата продажба веќе тргна континуиран раст. Тој раст не беше голем на почетокот, меѓутоа сега како одминува времето, растот е се поголем и поголем, така да веќе последниве неколку години дуплираме и производство и број на вработени. Осмели се, направи го првиот чекор. Започни бизнис. Од идеја до милиарда долари. Бил Гејтс и Пол Ален беа пријатели уште од средно и ја споделуваа истата страст за компјутери. Кога во 1975 година прочитаа за микрокомпјутерот Alter 8800, веднаш се јавија во компанијата што го произведуваше, нудејќи им програма за Alter 8800. На нивно изненадување компанијата прифати, а Бил Гејтс и Пол Ален го основаа Microsoft. Компанијата стана позната по оперативните системи и мудрите бизнес делки. Кога го создава оперативниот систем MS-DOS за компјутерите на IBM, тие ги убедија да им го отстапат правото на MS-DOS за лиценцирање од кој Microsoft создаде богатство. Во 1983 година, тие го лансираа собствениот оперативен систем Windows. Денес, Microsoft Windows се употребува на 90% од компјутерите во светот, а Microsoft има годишни приходи од 70 милиарди долари. Осмели се, направи го првиот чекор. Бизнес идеја. Едно од поважните споредни работи кои треба да се обмислат пред да се започне бизнесот е името кое што ќе го дадете на вашата фирма. Името треба да ве разликува од вашите конкуренти, лесно да се изговара и да се памети. Некогаш името е добро да одразува дејноста во која работите, но тоа може да биде ограничувачки фактор доколку сакате да се проширите во друга дејност. Например, туристичка агенција Автокомерц не оди. Најважно за вашиот бизнес е да развиете приказна, по која ќе го запаметат и ќе го поврзат со вашето име. А заедно со името на вашата фирма, треба да изберете лого или заштитен знак и комбинација на бои по која вашата фирма ќе биде препознатлива. Интервјуа. Економскиот факултет Скопје умееше да препознае што ќе им биде потребно на студентите за да се снајдат во таа джунгла наречена бизнес заедница и за таа цел го формираше Центарот за кариера пред околу 2,5 години, чија што главна цел на самиот центар всушност беше да им понуди поддршка на самите студенти. Тоа што Центарот за кариера го прави за да им го олесни патот на студентите по нивното дипломирање е всушност во текот на самите студии да им обезбеди можност да стават нешто во своето CV, односно во својата биографија. Факултетот тоа го прави со тоа што на студентите им дава можност да бидат активни како волонтери во одредени активности, како например настанот Отворен ден, кој што оваа година беше организиран со масовно учество на бројка од околу 80 студенти волонтери и испадна одлично. Потоа настане од типот промовирање на факултетот при регрутирање на нови студенти, каде што нашите студенти волонтери излегуваат на терен заедно со тимови од асистенти од факултетот и го промовираат факултетот по средните школи во Скопје и низ републикава со цел да регрутира што повеќе студенти. Волонтирање во рамки на Центарот за кариера, при што помагаат во селектирање на тие податоци во врска со студентите и нивните активности и уште многу други начини.
тоа што ние го правиме преку Центарот за кариера, всушност е создавање на една мрежа на партнерски институции и можеме да се пофалиме дека бројката е импозантна. Ние имаме компании и партнери како од финансискиот, така од корпоративниот и од бизнес секторот, со кој што процедурално најпрво подпишуваме договор за изведување на практична настава, кој што представува своевиден темел за изградување на понатамошна соработка и потоа врз основа на тој договор, кој што се подпишува од двете страни, нашата соработка се официализира. Потоа на барање на компаниите, Центарот за кариера регрутира студенти и практиканти со тоа што објавува оглас на својата веб страна дека се бараат практиканти за таа и таа компанија. Студентите се јавуваат на тој оглас, пуштаат потребна документација согласно предвиденото од страна на нашите компании соработници. Со оглед на трендовите кои што постојат на пазарот, и самите компании се исто така во голема мера ориентирани кон практиканството и обезбедување практична настава на студентите. За пример, две големи компании со кои што соработуваме веќе имаа регрутирано студенти, наши, најдобри студенти кои што беа дел од тој процес на изведување на практична настава. Нашите студенти покажа одлични резултати. Дел од нив добија стипендии од самите компании, па некои од нив дури добија можност за постојано вработување. Потребно е само да ја следат максимата дека не успеал само оној што не се обидал. Нека излезат во надвор во реалниот живот, да го направат првиот чекор, па и по цена да паднат, повторно да станат и да бидат свесни дека успехот им е загарантиран само на оние кои што се издржливи и истрени во она кој што го сакаат. Цело време као деца се вртевме околу музиката, веројатно неталентирани за изведувачи и нешто слично, баравме начин преку музиката да почнеме да се издржуваме себе си. Приказната за Авалон продукција започнува на почетокот на 90-тите години, што пак се поклопи као време со периодот кога од дома престанаа да имаат и законска обврска да не издржуваат и да ни даваат некои екстра пари. И така во септември 93-та година е направен првиот за тоа време огромен концерт за Македонија со електрични оргазам во Куршумлијан, на кој што точно се сеќавам имаше некои 850 посетители, за да со тек на време и работа дојдеме во ситуација да се сеѓа нормални концерти во Македонија, концерти на изведувачи као Лени Кравици Сантана, на кои има она од 10 до 14-15 илјади публика, или пак на изведувачи као Боб Дилан, кој што се навистина од неверојатно големо значење во целиот свет, камоли за Македонија. Најтешко во нашиот бизнис, впрочем како и во сите други бизниси, веројатно е да се направи вистинска проценка до кај смее да се ризикува. Среќа е што ние во Авалон никогаш не сме ризикувале, ние сме влечеле луди потези. И нашите пријатели многу потези ги имаат ценето за луди, ама на крај епилогот бил лудо добар. Без ризик нема шанса да се исплива од просечност. Голема пресвртница во нашиот бизнис представуваат две епизоди. Првата е февруар 2007 година, кога ја направивме најголемата лудост до тогаш. Отидовме во Белград на туѓа територија и го направивме најголемото шоу во затворен простор на сите времиња со 25.000 посетители, Iron Maiden на Белградскиот саен. Втората епизода е таа што се случи ова лето со Еми Вајнхаус и Моби на Калемегдан. Нема потреба многу да објаснувам за тоа. За тоа се објаснуваше од CNN преку BBC и преку насловната страна на Yahoo. И после таа вечер мислам дека више ништо не е исто во нашава работа и во Авалон продукција. Секој кој започнува некој собствен бизнис би било добро да се труди да биде иновативен, да иновира, а не да копира.
тој од кој копираш секогаш 3-4 чекора ќе биде пред тебе. Сметам дека е многу битно да се следат глобалните светски токови во она што го работиш, за да не ти се деси ти да преспиеш и едноставно некој да види нешто што се случува глобално и онда тоа да ти го донесе дома локално, да те фати на спиење и едноставно да го уништи она што си го работил ти до тогаш. Осмели се, направи го првиот чекор. Започни бизнис. Од идеја до милиарда долари. 1957 година Филип Найт беше млад студент кој освојуваше награди како атлетичар. Пасионираниот спортист се препозна како предприемач на еден од часовите по мал бизнис. По тој предмет Найт изготви бизнис план со наслов «Можат ли јапонските спортски патики да им го направат на германските спортски патики тоа што им го направија јапонските камери на германските камери?» Тоа беше вовет во се што постигна потоа. Во 1962 година во Јапонија се запозна со патиките Тајгер, беше импресиониран од нивниот квалитет и ниската цена и реши да ги донесе во Америка. Заедно со својот тренер по атлетика, Бил Бауерман, започнаа со продажба на патики од багажникот на колата. 10 години подоцна, тие ја дизајнираа првата Nike патика. Денес компанијата Nike вреди околу 40 милиарди долари и продава околу 100 милиони патики годишно. Осмели се, направи го првиот чекор. Бизнис идеја. Запомнете ги следните три прашања. Бидејќи во зависност од нивните одговори, ќе може да видите дали вашата идеја е вистинска. Прво, што ќе продавате и на кого? Второ, зошто купувачите би го купиле тоа токму од вас? И трето, зошто мислите дека вашиот бизнис ќе биде успешен? И на крај, ако бизнисот не ви тргне веднаш, не очајувајте. Проанализирајте, пронајдете ги грешките и обидете се повторно. Упорноста име средно име на сите успешни предприемачи. Осмели се, направи го првиот чекор. Започни бизнис.